Вечно я сакам Босая своја, Скопје каже ми. Spomenik na Tito. Во Скопје, во пресрет на 29 ноември, кој во времето на СФРЈ се прославуваше како Ден на Републиката, пред гимназијата Јосип Броз Тито 2013-та беше кренат споменик на маршалот. Споменикот стои веднаш до бистата, а личи на препознатливите споменици на Тито, кои некогаш ги имаше низ целата Југославија. Споменикот на Јосип Броз Тито е изработен според верзијата која се наоѓа во Кумровец, Хрватска. Пораката на Тито од 27 јули 1963 година. Скопје доживеа невидена катастрофа, но Скопје повторно ќе го изградиме со помош на целата наша заедница, тоа ќе стане гордост и символ на братството и единството, на југословенската и светската солидарност. Изјавата на председателот на СФРЈ стоеше со златни букви напишана над зидот на старата железничка станица во 1974 година. Во 2001 таа е отстранета од тогашната власт. Остатоците од лепакот над зидот стоеа се до неговата реконструкција пред неколку години и сведочеа за текстот кој некогаш убаво се читал. Но и покрај отстранувањето на буквите, граѓаните можеле да го прочитаат надписот поради лепилото што останало на таблите кои се тргнати 7 години подоцна. Во рамки на одбележувањето на 55 годишнината од катастрофалниот скопски земјотрес, под мотото "Солидарноста се враќа дома", свечено беше одбележано враќањето на буквите од пораката на Јосип Броз Тито на источната страна на музеот на град Скопје. Како замена за отстранетите букви направена и табла како спомен, обележје на кое е ставен текстот од изјавата на Тито по стравотниот земјотрес. Таблата е во многу помал формат од првичните букви кои се отстранети и е поставена на влезот од музеот на град Скопје.